Договорот со кој се става крај на штрајкот на писателите вклучува заштита од студија кои користат вештачка интелигенција за пишување или препишување литературен материјал. Членката на Унијата Ангела Јоргенсен вели дека тоа е исклучително. By putting restrictions on the amount of AI. Со ограничувањата на количината на вештачката интелигенција, работа што ние писателите ја работиме, ќе се заштитат нашите работни места. Од студијата ќе се бара да им кажат на писателите дали некој материјал што им е даден е генериран од вештачка интелигенција, а писателите ќе имаат слобода да користат програми како што е ChatGPT, ако сакаат. Писателот Ал Септиен вели дека тоа е победа. We can use AI. Можеме да користиме вештачка интелигенција ако сакаме, но не сме принудени. Користењето на вештачката интелигенција не може да ја намали компензацијата или заслугата на писател човек, така што тоа е огромна работа. Новиот тригодишен договор за писатели вклучува изголемување на платите и бонуси за стриминг содржина. Писателката Јасмин Пек беше охрабрена од одредбите што ги прошируваат можностите за недоволно застапените писатели. Black writers, queer writers. Тоа се афроамериканци, писатели од ЛГБТК заедницата или било кој писател што не е дел од веќе рефлектираното мнозинство, писатели со посебни потреби и секој што доаѓа од популација која историски не била во првите редови на пишувањето приказни во оваа индустрија. Алијансата на филмски и телевизиски продуценти досега не излегла со реакција околу деталите од договорот со писателите.